Според достапните информации од првата половина од изборниот ден, гледаме дека се одвива во рамките на законските прописи и во една демократска и мирна, толерантна атмосфера. Она што е значено и е специфика за овие избори, а според мене би требало да остане до крајот на изборниот ден така. До сега изборите се одвиваат со максимално почитување на здравствените протоколи, бидејќи исклучително е битно секој што сака да го реализира своето гласачко право денеска, секој граѓанин, да биде максимално заштитен. Се разбира, зборувам и за луѓето околу 30-35 000 кои се ангажирани како членови на гласачките одбори. Значи, денеска мора да биде транспарентно, фер, демократско гласање. И при тоа сите што се учесници во изборниот процес мора да бидат заштитени, бидејќи знаете, ние сме една од првите 5-6 држави во светот која организира избори во време на корона. Јас се надам дека така ќе остане како што е до сега и во текот на изборниот ден, се до прогласувањето на резултатите. И сосема небитно тоа кој ќе биде формален победник вечерва, очекувам, како што и доликува на една европска демократска држава, сите учесници на изборниот процес вечер да си подадат рака и да се честитаат еден на друг. Благодарам.